Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев и градоначалникот на општина Штип, примариус магистер Илчо Захариев, денеска потпишаа меморандум за соработка. Оваа соработка е во насока за развој на неколку спортски центри и објекти кои ќе бидат од големо значење како за студентите, така и за самите граѓани во општина Штип. Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев, истакна дека ова е прв официјален документ со општината кој ќе успее на некој начин да ја канализира соработката меѓу овие две значајни институции. Денеска го потпишавме меморандумот за соработка помеѓу Универзитетот Гоце Делчев и општина Штип. Овој меморандум значи канализирање на некои идеи што ги имаме заедно со градоначалникот, примариус Илчо Захариев. На тој начин некои проекти кои што планиравме да ги реализираме во текот на претстојниот период ќе ги реализираме и со тоа што уште повеќе нашата соработка ќе ја издигнеме на едно повисоко и поквалитетно ниво. Па конкретно станува збор за спортската сала, спортските објекти кај спортската сала, понатака Ново Село, паркингот во Ново Село, спортското игралиште во Ново Село и уште некои проекти кои што треба да ги реализираме во текот на наредниот период. Значи, после 7 години постоење на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, ова е прв пат да потпишеме и официјален документ со кој што ќе ја канализираме на некој начин соработката помеѓу овие две институции. Ова е за прв пат така да го направиме тоа и мислам дека сегашниот градоначалник има големо разбирање за потребите на универзитетот. Универзитетот можеби е една од институциите кои што дава најголем белег на самиот град, а исто така и Универзитетот Гоце Делчев е, тоа сум сигурен дека е еден од најзначајните двигатели и на економијата и на целокупниот живот во градот, како универзитет кој што поттикнува нови работни места, поттикнува многу нови вработувања и ваква поддршка од градот и од градоначалникот е на едно ниво кое што заслужува за поздравување. Значи, сите тие идеи кои што ги имаме како универзитет, има големо разбирање и од локалната самоуправа, без која секако не може да ги реализираме. Има повеќе спортски терени, паркиралишта и така натака, кои што ќе бидат и нови работни места и инвестиции во градот. Изјави ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев. Со оваа соработка на градот ќе му се даде нов лик и ќе придонесе за развој на студентите, особено спортските центри кои ќе претставуваат центар за нивна рекреативна дејност. Значи, јас во скоро сите мои настапи кога зборувам за образованието, најнапред кажувам дека Универзитетот Гоце Делчев е нашата гордост. Ние се гордееме што тој универзитет израсна како втор универзитет моментално во државата. Ние се надеваме дека идната година ќе биде веќе прв. Одличното менаџирање на универзитетот налага од нас максимално да го поддржуваме. И затоа соработката со универзитетот мора да биде на највисоко ниво, затоа што тоа е наша гордост. 15.000 студенти не се малку. Тие допринесуваат да нашиот град биде пожив, нашиот град да биде подобро запознаен, нашиот град подобро да се развива на сите полиња. И верувајте дека општината секој пат ќе биде отворена за соработка и сите оние потреби кои ги има универзитетот, а се однесуваат на нашата општина, ние тоа ќе го направиме како несебична поддршка. Сега имаме заеднички проекти кои ќе значат нови елементи и нови содржини во Ново Село, но пред се морам да истакнам дека една од тие работи што ќе се случи е во населбата Сењак, каде се наоѓа салата Јордан Мијалков, каде ќе имаме нови спортски содржини, така да сѐ она што го прави општината со сопствени средства и сопствени проекти, со она што ќе го направи универзитетот, на нашиот град му даваме нов лик, но истовремено и на студентите и на граѓаните на Штип, посебно на младите, овозможуваме да имаат убави места и за спортување, и за разонуда, и за учење, и за студирање. Изјави градоначалникот на општина Штип, примариус магистер Илчо Захариев. Во иднина следуваат нови проекти кои ќе ја покажат успешната соработка меѓу Универзитетот Гоце Делчев и општината.